Младите да се организираат во младински совети за полесно да се слушне нивниот глас, ова е заклучокот од регионалната конференција за формирање на младински совети кој се одржа во Виница. Преку советите ќе се застапуваат интересите на младите и ќе се развиваат младинските политики, но за нивно формирање неопходна е поголема поддршка од општините. Со оваа иницијатива сакаме јасно и гласно да порачаме на локалните самоуправи преку своите локални совети да започнат иницијативи и да донесат одлуки за формирање на младински совети. Ние како граѓанска организација ќе помогнеме во наредните неколку денови, ќе организираме и работилница, односно обука за аплицирање на европски и меѓународни проекти, така да ново формираните младински совети ќе можат од нас да добијат насоки каде, како, каде да се обратат за да добијат некои искуства или знаење. Генерално, сите вакви тела треба да се залагаат за специфични цели и области кои ги засегаат младите. Главната цел и главната насока на младинските совети треба да биде едукација, спорт, култура, односно секакви рекреативни, забавни, уметнички настани кои што главно ги тангираат младите и тие се специфичните топици на кои што треба да работат младинските совети. Досега, Совет на млади во источниот регион има формирано само Штип и истиот работи на проекти за подобрување на животот на младите во општината.